Dobar den, dobrodojdovte во најновото издание на 24 за животот. Денеска и утрек имате прилика да се дружите со мене. Пред да ви го представам денешниот гости и денешната тема за која што ќе разговараме, најпрво ќе го погледнеме времепловот кој што го подготви колешката Елена Джугуманова. На 20 јуни 1527 година во Фиренца починал Николо Макијавели, италијански политичар, дипломат, воен експерт, поет и комедиограф. Во своите расправи ги поставил темелите на првата граѓанска теорија за државата. Негови најпознати дела се Владетелот, Историја на Фиренца, За војната вештина и комедијата Мандрагола. На денешен ден 1836-та починал францускиот револуционер и свештеник Емануел Жозеф Сиес, наречен патриарх на револуцијата, еден од водачите на француската револуција и основач на Јакобинскиот клуб, кој во 1799-та одиграл главна клучна улога во државниот удар со кој власта ја приграби Наполеон Бонапарта. Во политиката бил превртлив и заземал истакнати позиции во сите фази на револуцијата, освен во периодот на Јакобинската диктатура. Во брошурата «Што е третиот сталеш» ги изложил своите политички ставови. На денешен ден 1861-та, роден е англискиот биохемичар Фредрих Гаулен Хопкинс, еден од основачите на науката за витамини. Заедно со холандскиот лекар Христијан Айкман во 1929-та Хопкинс ја поделил Нобеловата награда за медицина, кој изучувал значењето на витамините во исхраната и заклучил дека тие се необходни за нормален раст и развој на организмот. На денешен ден 1936-та, по повод организираниот штрајк на македонските градители, овој датум е прогласен за Ден на градежните работници во Македонија. На денешен ден во 2003-та, на самитот на Европската Унија во Солун, представен е нацрт Уставот на Европската Унија, чии детали ги образложи Валери Жискар Дестен, председател на Европската конвенција за изработка на Европскиот Устав. На 20 јуни 2005-та, починал американскиот научник Джек Килби, добитник на Нобеловата награда за физика, чиј пронајдок во 1958-та година, интегрираното електрично коло, представувало основата на информатичката револуција. Ете така, се враќаме назад во студиото. Како што споменав на самиот почеток, денешната тема ја посветуваме на документарниот филм и на фестивалот посветен токму на документарните филмови Македокс, кој што се одржува четврти пат оваа година. За таа цел денеска со нас во студиото е Киро Шопов. Добар ден, Киро, добро дојдовте. Добар ти ден, добро ве најдовме. Така, се надам дека не ти беше многу топло кога доаѓаше на. Беше. Така. Ама добро е што топло тамо си, затоа што и ни треба убаво време на фестивалов под отворено небо. Сме така да добро е тоа. Така. Тоа ми е едно од прашањата, зашто баш под отворено небо? Како да го објаснам тоа, не знам. Мислам, прво за тоа што е прекрасно и летно кино нормално, дека е убаво да биде под отворено небо, се вклопи тој простор некако идеално у целава приказна. Токму Куршумлијан? Токму Куршумлијан, да. Така има некоја магија тоа место. Има. Така, одлично. Мислам, све си е така точно вклопено. Така, и ја прави секој елемент, како да кажаме, значаен у целава атмосфера. Така. А просторов е голем дел од тоа. Јас секогаш викам за турската чарша дека има некоја посебна магија во неа. Па има, треба да се да си ја цениме, да. Да, треба има. Да ја сочуваме баш таква каква што е да не ја минуваме. Да, иве четврти пат оваа година се одржува Македокс и оваа година се започна отварањето, односно отварањето беше со филмот за земјотресот, така, кој што се случи во 63-та година, токму поради 50-те години, 50 години од земјотресот. Да. Може ли да ми кажете, имаше ли некој во публиката или гости на фестивалот, токму на отварањето, кои што може би се сеќаваат на земјотресот во 63-та и како реагира? Искрено да ти кажам, на отварањето стварно беше преполно. Многу луѓе. Интересно ми беше што гости беше, не се дојдени и тука од регионов, а и пошироко, така од светов, други земји. Стварно со интерес го проследија филмов, затоа што си е пак значајна приказна, да кажеме, од дел од градов. А филмот е прекрасно дело, мислам. Тоа е баш една многу фина слика, првенствено инспирирана нормално од земјотресот, сите тие архивски снимки и така натаму.
А понатаму, уште неколку слоеви над тоа ги има тие универзални приказни, некои за живот и за трагедија, и за среќа, радост и нов почеток и така натаму. Прекрасен филм. Можно е да имаше, предпоставувам дека имаше, знаеш, некои што биле присутни или што се родиле тука негде околу. Ама генерално ми драго ми е што многу луѓе го проследија, тоа е битното. Така, тоа е многу важно. Да. А каков е кај нас одзивот за документарни филмови, еве конкретно и со Македокс, бидејќи веќе четврти пат се одржува оваа година, каков е интересот кај луѓето во Македонија за документарниот филм? Па прво генезава на, да кажеме, у последниве, ајде да од памет да кажам 20 години да речеме, се изгуби таа кинокултура воопшто, не само за документарниот филм. Порано, ако мислам кога што се сеќавам, имаше прилично доста документарни филмови во продукција на МРТВ, на пример. Точно, да. И имаше некоја култура уврска со тоа. Така. Денеска некои архивски онака филмови од архиви што излагаат, ги гледам што се стварно квалитетно направени, ама во еден момент као нормално ова нели трансформација на општество, не знам што. И кое што се повлече со себе многу работи, па и културата. И реално од почетокот кога почнавме оваа четврта година има нагорна линија што ми е многу драго. Значи еве годинава секоја вечера исполнета. Така? Да. И поради тоа мислам тоа е фактот уствари или мотивот зашто сме во целава работа да успееме да ги споделиме тие филмови, зашто тоа не е само ние да си ги гледаме или да си правиме фестивал. Да. Треба да ги покинем. И оптимистички е. Во секој случај, драго ми е мене, тено, нека што стварно од година на година да, се попосетено и попосетено станува. Овие документарни филмови се исто тоа да предочам дека не се онаква класични репортажни или знаеш, телевизиски документарни филмови, туку се затоа и се вика Интернационален фестивал на креативен документарен филм, затоа што е, у принцип, то, веќе таа форма и стана популярна и у светов доста. Еве, Оскари се доделуваат. Првиот филм што беше на отварањето, практично ете има добиен Оскар. Не? Така. Значи, влага веќе у тие големи фестивали као формат, знаеш, креативен документарен филм, а у принцип следи лични приказни, ги има тие карактеристики као на игран филм, само со тоа што вистински се приказите, вистински се луѓето. Така. Интересен формат е, мислам дека треба. И си добива на значење во секој случај. Колку е лесно да се одржи таков фестивал или тешко да се одржи таков фестивал кај нас, као Македокс? Абе, има два моменти околу тоа. Едниот момент е, можам да кажам, ете, поддршката ни е најминимална што може. Ние даваме енергија многу од себе за тоа да се случи. За среќа има луѓе кои се уште ги живеат со ентузијазам, со радост за животот. Така, не, да. Не се само да се жалат и криво ние и ова и она. И така да успеваме да го одржиме баш поради тоа, поради тој тим на луѓе кои стварно се даваат многу во целата работа. И силно се мотивирани и генерално е базирано на еден прекрасен ентузијазам, да кажам. Така. И тоа е убавата страна. Другото, што се однесува конкретно до обштествена перцепција, па како тоа обштеството го поддржува ова. И тие работи, мислам, тие не се познати приказни. Нема зашо сега пак од почеток да ги вергламе, али во секој случај ние веруваме многу во ова, во фестивал од оваков тип. Веруваме во содржината на фестивалот. Така. Имаме убави реакции на сето тоа. Што е најважно? Најважно. Исто така почнуваат и некои други идеи да се развиваат што се, значи, составен дел од Македокс покрај фестивалот, значи на годишно ниво имаме влеговме те таа некоја како образовна програма каде што да речеме, професориве добиваат некој си прирачник со неколку документарни филмови, па после се презентираат пред учениците, па се разговара на таа тема. Во главном, темите се актуелни за самите ученици, што исто беше
идеја уште од сам почеток, ама ете, полека се развиваат работите. Така, полека, да. Добро е што се развиваат работите. Добро е, да, добро. Веќе кога спомена баш јонака за дека има и некоја образовна точка целиот овој фестивал, имате ли нешто во план, да речеме понатаму, некоја идеја може би за снимање кај нас повеќе, да се обрне внимание за снимање на токму документарни филмови, бидејќи во Македонија некако, како да, не само документарни, кај нас се, и општо, знаеш како, мислам, снимањето е... Се иде чекор по чекор. Mm-hmm. Реалност е, значи, еден од овакво по... значајните мотиви беше така, да се поттикне продукција домашна, затоа што имаме фестивал, има кај да се прикажува. Точно, да. И на таа, по тој основ се организираат доста работилници, да кажеме, mm-hmm. секоја година, кои се поврзани, дали со продукција, дали со монтажа, дали со изработка mm-hmm. на скрипти, на мотиви, на имплементација, на цели процеси, фестивалски живот на филмови така, и така натаму. Али како што ти кажав, значи тоа све иде така постепено, полека. Значи прво да добиеме интерес да се гледаат mm-hmm. филмови. Да? Јас верувам дека има интерес. Има интерес дека се повеќе се зголемува. Следи, да, да се зголемува и тој интерес за работилници. Баш mm-hmm. денеска имавме таа работилница од 11 саат како некој мастер клас така наречен за музиката во филмот и беше посетена доста. Така. Барам од луѓе што се у таа област што ги интересира тоа, знаеш. Јас сметам дека се повеќе, еве лично и од себе тргнувам веќе дали од сето она комерцијала која што со која што сме натрупани на некој начин, па можеби веќе се свртувам и кон документарните филмови, меѓутоа има и кај нив нешто што е пообразовно, повистинито како што спомена баш на самиот почеток, дека сепак се работи за вистински приказни, за вистински случувања, така? Да, во секој случај не се сценирани работи, туку точно, тоа е баш тоа што се извлекува, затоа е што викаш ти mm-hmm. пренатрупани со комерцијала. Пренатрупани сме со општо, значи изгубено комплетно систем на вредности за перцепција на тоа што е квалитет и точно, така натаму, како вредности, и затоа е оваа година ни главното мото на фестивалот. Ние обично имаме како некоја тема така, околу која се врзуваме. Да, затоа и сакав и да позборуваме тука. Да. Ние детоксикација, знаеш, mm-hmm, како да, баш у смисол чистење. Да. И ментално и културно и како на перцепција ниво и така натаму. Да се чистиме малку од сето она што не. Па сето она комерцијала што не. Нормално, знаеш, пренатрупани сме со информации, веќе си живее сето тоа како некоја медиумска експлозија, mm-hmm. највеќе преку интернет, исто телевизија и така натаму. Малци се изгубени тие вредности, односно, они се генератори, да кажеме, на mm-hmm. тие вредности, ама за жал не се случува. Али сепак јас сум вака прилично оптимист и генерално сме оптимисти, затоа и го правиме ова, знаеш, дека битно е да се работи, да се направи разлика. Так. Значи да се понуди содржина, да се, која би направила разлика. Понатаму тоа останува да се исперцепира, да се mm-hmm. препозна и понатаму со тек на време ќе mm-hmm. се дојде до некој систем на вредности, по-нормален. Мислам, реално и на луѓево се уморни веќе од тоа пренатрупување на секакви глупости, знаеш, онака. Да. Еве вака да се навратиме само малку на Македокс и на цела она програма која што токму има овој фестивал. Какви филмови освен документарците, од кои држави имаше све филмови? Буквално, и дали имаше македонски? Има, да, има. Со испучок, имаме нели, една програма која се вика како Балкански кромит, mm-hmm. што кромит нели не е ова формалниот така, да, мотив. И таму влегоа три македонски филмови. Добро. На Игор Иванов Изи, еден краток mm-hmm. филм. На Кирил Шентевски Вчера одеше тој. Добро. Исто краток филм. И уште еден долгометраж има на Синиша Евтимов mm-hmm. Во однос на 103 радио, што така, и на таа култура. Добро. Тој ќе оди утре во програма. Така да, со драго срце, знаеш, мислам, ние стварно, ние супер да има македонски филмови. Но, и ясно, нормално дека ќе си добијат свој простор у фестивалот. Тоа е идејата. Mm-hmm. Затоа и беше таа некоја конструкција на збор. На зборот Македокс. Македокс и Мейкдокс. Uh-huh. Значи, у принципе, mm-hmm, правете така, документарци. Од другата страна е тоа некојата бренд што е македонски, да кажа. Так.
си го сеќаваме како локален, но сепак многу имаме, значи и гости, и филмови од цел свет буквално, така. Актуелни филмови кои се у продукција излезени претходната година, mm-hmm. оваа година и така натаму. Значи све тоа што си оди по фестивали воопшто на таа сцена, mm-hmm. тоа и тука имаме исто добар селектор, Петра Селишкар е одличен селектор. Ето, она ни доаѓа од Словенија, така да ние сме малци измешана екипа онаква. Да. Колку работите? Колку има во екипата кој што работат на Македокс? У делов на реализација е околу 20-тина луѓе, може има, може и повеќе. Искрено вака ти кажам точна бројка, не знам, сигурно се така. Преку 20, да. Се се македонци или има и или премногу спомна од Словенија има некој? Петра ние да, она мислам е од Словенија, ама ние као исто гостин? Тука, не е гостин, домаќин. Така, домаќин е, да. Супер. Они со Бранд Ферора заедно работат една продукција, Петра Пан продукција. Mm-hmm. Ете од нив ќе имаме едно свежо остварување и светска премиера практично на тој филм утре. Mm-hmm. Во Крушумлен во 9 часот мислам дека е точно, затоа што утре имам и доделување на награди. Така, јас баш во 10, да, во 10 после доделувањето ќе биде. Интересен филм е и тој, треба да се погледне, мислам. Е, тоа е баш најсвежо остварување, mm-hmm. кое е од македонско-словенечка продукција. Така, за што станува збор? Мама Европа се вика филмот. Mm-hmm. Се таа идеја потрна од, како да кажам, од граници, од визии, mm-hmm. од комуникација на луѓе преку граници. Така. И така, па се дојде до една поширока слика на Европа, а све е тоа видено низ очите на едно дете. Mm-hmm. Која баш онака си поставува наједноставни прашања. Зашо има тука граница? Така, да. Комуницираат вака луѓево? Не? Така. И што е тука разликата? Не? Зашо детскиот свет не постојат тие работи? Така, не постојат граници во детскиот свет. И убав филм. Убав филм. Треба да топло се погледне. Да се погледне. Значи, утре у 10 сата. Тоа баш ете за прв пат ја доживува премиера на овој фестивал. После ќе си шета и по други фестивали, нормално. Така. Јас само да ги потсетам гледачите дека може да не контактираат на двете телефонски линии 02-60-91-924 и 02-60-91-925 доколку нормално сакаат да постават некој прашање до гостинот или да дадат некој коментар за овој фестивал Македокс. На овој фестивал се прикажува и детски филмови. Точно. Така, колку да, детски филмови отприлика се прикажува? Имаме... Mm-hmm. Па се да не ме факеш точно за збор, не знам. 7-8, може би 10, mm-hmm, не е битно, ама имаме прво една програма која оди во мај, mm-hmm. Тоа е предпочеток на овој циклус во Куршумлијан, оди во Кинотека на Македонија. Добро. И тоа е баш фокусирана програма за деца, односно за основно школу и средно. Mm-hmm. И тука организирано доаѓаат, ги гледаат тие филмови, исто кои се актуелни од нивното секојдневие, кај што има и едукативни елементи, али и она баш доживување некои. Mm-hmm. Некои од различни земји, различни деца, така, и така натаму, да. Па после има прашања и тоа исто мора спомнеме дека многу ми е драго што тоа исто многу посетено стана. Mm-hmm. И децата го гледаат со добра концентрација, онака фокусирано и баш се интересираат за темиве и после има разговори на тие теми. Така. Да, и убав ефект има од тоа. Како они реагираат всушност на филмовите, пошто станува збор за документарни филмови, не? Па баш зашто станува збор за документарни филмови, директно реагираат. Значи баш директно, не зависи од темите нормално, но си ги прифаќаат онака реално, како да кажам, нема, зашто пак ти кажам, не е некоја исценирана ситуација, па mm-hmm. а тоа се препознава. Они се одлична публика, тоа ни е една исто значајна работа е да поттикнеме кај нив интерес. Оваа година првпат има детски филмови или не, имаше секоја година, така? Секоја година. Имаме mm-hmm. награда за детски филм, така? Каде што жирито се деца во принцип. Така, да, тоа сакам да прашам. Да. Знам дека беа деца и они одлучуваат меѓу себе кои. Одлучуваат интерес. Фокусирано, најпосветено гледаат филмови, значи да ги изгледаат сите филмови, да. Верувате ми, они се можеби попосветени од нас возрасните. Па тоа ти кажам дека они проблемот е, знаеш, додека некако се најдеме во тој простор. Значи, да,
да се привлече внимание, за да они нешто им каже дека имаат интерес за да дојдат да гледаат филм, али кога гледаат, гледаат онака баш најдиректно. Така. Јас сега ќе го пуштиме, ќе ги пуштиме занимливостите кои што ги подготви колешката Елена Джугуманова. А веднаш потоа се враќаме назад во студиото. Луѓето ширум светот во главно го изучуваат англискиот јазик, благодарение на неговиот глобален карактер. Но малкумина знаат дека на планетава постојат и активно се зборуваат дури 7105 јазика во 228 различни земји. Познати се повеќе од 39.000 диалекти и наречја. Слободно можеме да речеме дека сме незнајковци на ова поле. Еве неколку факти за другите јазици. Корејскиот јазик, например, се смета за јазик кој има најнаучен систем на пишување во светот. За разлика од другите јазици, корејскиот јазик бил измислен од кралот. Буквите се организирани во блокови од самогласки, а обликот е создаден според обликот на устата, кога тие се изговараат. Јапонскиот јазик пак користи три различни системи на пишување. Катанака се користи за странски зборови и за зборови кои се ономатопеја. Кањи пак се кинески знаци, а се останато се пишува со системот хирагана. Германскиот е единствениот јазик во светот кој со голема буква се пишува секоја именка, а воедно е познат и по ужасно долгите зборови. Фарси е персиски јазик кој се зборува во Иран, Афганистан и Таџикистан. Иако се пишува со варијанти на арапскиот јазик, сепак јазикот фарси е индоевропски јазик, поради што е поблизок со англискиот отколку со арапскиот. Фризискиот пак, покрај шкотскиот јазик, е најблискиот жив роднински јазик на англискиот. Indonesian Wolof. Докажано најдобри со попуст од 20%. Радио Такси Риба, 15161. Биокрил Актив од Алколоид е масло од антартички крил, богато со омега-3 масни киселини во форма на фосфолипиди. Споредено со триглицеридните омега-3 масни киселини од рибиното масло, фосфолипидите од Биокрил Актив се многу поефикасно искористени во организмот. Помага во регулирање на нивото на холестерол во крвта. Комплетен извор на есенцијални масни киселини. Природен антиоксиданс астаксантин. Биокрил Актив. Клинички испитан производ на Универзитетската клиника за кардиологија во Скопје. Суши, поплави, климатските промени земаат данок. Цените на храната ќе растат и до 40% во светот. Експертите порачуваат, ценовното цунами нема да е заобиколи Македонија. Семејниот буџет не стасува за храна и сметки. Па месото е скапо, млечните производи се скапи. И левот е скап. Комунали има, све живо е скапо. Прескапо е. Без инвестиции во земеделското производство, последиците ќе бидат големи. За цените на храната во светот и преливањето на кризата во Македонија. Тренд на 24 вести. Ете така се враќаме назад повторно во студиото. Гледате 24 за животот, а за оние што се приклучија малку покасно, малку подоцна. Темата на 24 за животот е Македокс фестивал на документарни филмови. За таа цел со нас во студиото е Киро Шопов. Киро, она што зборувавме, значи сега за фестивалот, дека нели четврти пат поред се одржува овој фестивал. Меѓутоа, оваа година повторно ќе има и летно патувачко кино. Така. Каде ќе се одржи оваа година? Имаме, значи, секоја година. Така. Тоа уже од старт е така форматот, да кажем, фестивалот поставен. Оваа година планираме да го опфатиме тој
Кумановско-Кратовски регион, така, да кажем, тука не. Со, предходните години на почетокот одевме некако преку цела Македонија, mm-hmm. знаеш. Од, у принцип имаме од 6 до 8 проекции. Добро. И од прошлата година решивме регионално да ги работиме, затоа што да не биде едно село, па град, па таму трчаш, вака по-ефективно, мислам. Так. И имавме исто... Сите, во главном, до сега патувачки кинани се прекрасни. Ете, тоа е конкретно децентрализација на култура, така, се да кажа. Затоа што на терен гледаш и луѓе во име, дека имаат интерес и дека им треба содржина некаква. И преуго си поминуваме и со луѓе во таму јаме многу одлично, мислам, онаква, како да кажам, човечка соработка. Така. Не у смисол ова нешто локални организации mm-hmm. или не знам што, туку баш директно со луѓе. Лани бевме из Малешевијава. Mm-hmm. И така, тоа е прекрасна работа. Мислам, стварно, уште колку еден дополнителен тоа? Мотив. Па, зависно, околу десетина дена. Mm-hmm. Зависно, пак ти викам, од проекциве. Лани бевме, значи, 15-тина дена, затоа што имавме поеке проекции. Планиравме 10, па нешто врнеше. Па две моравме да откажеме, 8 истеравме. Mm-hmm. И работава што поготово лани го следавме тој патот на Димитрија Станоевски Бискеджијата, mm-hmm. што е магарешко кино. Така. Тоа е почеток тука на прва половина на 20 век. Значи тоа го имало у Македонија, не е mm-hmm. нешто нова работа, знаеш, само што ние те имаме изгубено контакт со тие информации уопште. И он баш така ете на магара, проектор, филмчиња 5 и по селце. И супер. Разбираш, ете тоа ти е конкретна работа. И убави се реакциите и таму. Посетеност нормално зависи од тоа колку е селото, колку е населено, мислам е се. Нормално, да. Ја знаеме ситуацијава и селени села. Што mm-hmm. е малце така тажно да кажам, а? Тажно, да. Ја сметам и тоа ќе дое време кога ќе се вратиме назад по селото. Па тоа јас сум убеден во тоа. Да, јас сум убеден. Како што гледам, имаме веќе гледач на линијата. Добар ден. Кој ни се јавува? Добар ден, повелете. Може едно прашање до гостинот? Си, како дека може? Значи, вака се, ја малце читам ова. Во светот постојат 2378 фестивали вакви за документарен филм. Тоа е некоја статистика, ја не сум запознан до крај баш со бројка. Не, не статистика, него ќе отворите таму и ќе видите колку има за игран филм, колку за документ. Значи, пошто е овој фестивал толку посебен, еве 2000 кусур фестивали? Што е значено за овој фестивал, да кажам? Што? Значено е прво дека се случува тука, затоа што вие да отидете на другите 2000, колку ги кажавте, фестивали, треба да фатите или авион или автобус, па патни трошкови да правите и така. Прво што е значено што се случува тука, тоа е, мислам, најзначајната. Ама добро, видете, се, поготово документарниот филм на интернет е толку распространет, значи мора да има некој печат овој фестивал. Што ви е идејата? Осниване за што? Кој е глаголот на фестивалот, да кажем, осим Кромидот? Има нешто друго, некоја концепција, како ќе се развие? За тоа, разговараме. Фестивали милиони има, дечко, дека нешко го вака има фестивали. У Македонија има само Тиверија фестивал, овој фестивал, а фајде од тие фестивали скоро никво. Ние ги кажам, посетувате ли тие фестивали? Значи, јас сум бил скоро на сите фестивали, кај што можам, кога сум Македонија, секој пат одам. Мене ми беше идејата, дали фестивалот има некоја развојна компонента? Има. За да ние конечно направиме после долги години некој добар филм. Зашо пари се фрлаат многу, фестивали многу, а македонскиот филм е... Има тапа, развојна. Не тапа, него повише од тапа. Има развојна, за тоа збориме, не знам дали не следевте у првиот дел од години. Следам ја све. И на вашиот фестивал сум бил, следам ја све. Следам, не. Во тој смисол, не само работилници за ДФ и уреду е тоа, и ќе се, значи, не знам, нешто би требало да седам, пошто имате разговори со публика, или да викнете одговорни луѓе кои го креираат филмот, да ги земете, да ги видат, што мислат тие, како да стигнеме
Така, како некои соседи наши, ај, а да не одиме негде ка Холивуд, али... Сето тоа што го спомнавте, сето тоа се случува, уствари. Ние имаме гости, се разговара, да. Идејата е тоа да се мотивира продукција и се мотивира. Тоа баш преска разговаравме, дека добро, оваа година ако мислите три... вие, добро, не, во ред, во ред. Ако мислите вие дека продукцијава добра е наша, тоа веш нема... Уредо, нека си тера работа. Не, кажувам дека се развива, дека има развој на компонент. Добро. Така, ви благодарам. Фала, благодарам. Так, ете, може би гледачот не нафатил на самиот почеток за она што зборувавме. Не, знаеш, интересно е да кажеме тука, ние сме си така, имаме една карактеристика, што... Од една страна е позитивна, да кажеме, тој критички осврт ми се допаѓа, зашто и тој мотивира. Так, точно. Но не ми се допаѓа кога без предходно да се, знаеш, да се види ситуацијата, директно се односно се бара тој критички осврт. Обично зашто све што спомна гледачот, све е во право, значи тоа е така, треба да има некоја иднина, така да само мотивира. За тоа разговаравме, дека и тоа е клучниот мотив и за тоа го правиме, за да има развој, не так. Го правиме за да, не знаме, тривијално нешто помине. Значи, так. Од активен карактер е самиот фестивал. Е сега, доколку се следи фино програмата и воопште содржината на самиот фестивал, мислам дека тоа ќе се препознае за тоа што се гледа. И воопшто и у работилниците, не се за деца работилниците, туку се баш многу сериозни за продукција на филмови со во главном. Така да таму се делат многу убави искуства од луѓе кои се многу искусни у таа работа. И така да кој ќе ги посети ќе види дека тоа е активна компонента. Значи, целта на овој фестивал, токму како што кажавме на самиот почеток, е и да се развие нели продукција, така? Точно. И да се направи, да се вложи во филм, во... Тоа е целина една. Тоа е затоа и спомнав предходно. Целината е составена од поеќе делови. Прво, ние, ете и самиот гледач кажа, не му се допаѓа продукцијата. Да, нормално, но... Прво, колкава е нашата култура на гледање филмови. Значи, не можеме ние да имаме продукција ако немаме култура на гледање на филмови. Точно. Еве, се ствара полеко таа култура на гледање. Барем, можам да зборам за овој фестивал. Так. За другите не можам да кажам. Али овде, јас гледам годинава дека се создава таа критична некоја маса за да има зашто да се направат после тие филмови. Точно така. Така да све си оди следствено, се мораме да бидеме трпеливи малце. Мислам, реално, знаеме у какво обштество живееме, знаеме што се случува, знаеме точно како се преживува, социјални проблеми и така натаму. Све си е тоа врзано од дел од животот и од точно, денот. Да. И мора да бидеме малце потрпеливи, али не да бидеме мрзливи. Значи, треба да се работи. Точно, токму така. Треба да се работи, да се создава. И тоа е као некој порив и нас да не одржи во живот. Така, значи, кога ќе се развие заинтересираност и кога ќе се распустрани, тогаш веќе е се полесно. Си тече, тоа е животна линија. Сме имале еден голем гап, да кажам, ете така, простор временски, каде што не се изгубила таа култура. Еве, сега се работи, добро е, има и други фестивали, и локално, значи, так. Тука у рамки на нашава држава. Се, значи, битно е да има содржина, да се работи, ќе се створи се, треба време. Тоа е так, тоа, не можеме со сила, ништо не се прави. Каква е ситуацијата со финансирањето на овој фестивал? Почетокот, значи, стварно почнавме буквално као од нас, као чиста енергија, нешто што се имаше, се инвестираше у опрема и така натаму. Добро е дека беше на некој начин препознаено тоа за следната година. Имаме некоја, да речам, мала поддршка од Министерство овие последни години. Добре. Имаме од некои амбасади, од Швајцарска, од Шпанска амбасада, имаме исто некоја символична поддршка, исто од Европска Унија и од Фонд 1 за демократски развој. Так. Нешо. Во главном, не можам да кажам дека е таа некоја доволна овакво поддршка за да се одржи вакво нешто, значи бара многу енергија да се вложи и имаме среќа што сме дел од една балканска мрежа на дистрибуција на документарни филмови. Исто така
и покрај поради тоа што у делот од екипата не се луѓе што работат у продукција на филмови, така да имаме и поширока мрежа у светски рамки и ги добиваме тие копии на некој начин и повластено и тука има отприлика некое разбирање, знаеш, со тие луѓе кои се креатори на филмови, продукции, дистрибутери и така натаму, али генерално тие си да се плаќаат копии, така да, да... Точно. 20 до филмови колку и да се, значи тоа си се собери, плюс сите тие така организаторски аспекти од аспект нова дневна организација. Ово, рете, види, мене ми е драго, пак ја спомнам што убав тим има позади овој фестивал. Работат стварно пожертвувано за да се случи. Не сме некој голем фестивал, нити па сакаме да прераснеме некој голем, сакаме да бидеме квалитетен фестивал. И за сега тоа го одржуваме на убаво ниво и тоа се препознава, и таа енергија, и све, и гости ни доаѓаат од 30-ти најаме годинава, значи, кои што се ужири, кои со филмовите кои ги направиле вчера, ете, беше фински режисер, еден што е режисер на филм за Кимо Похионен, армоникаш, фински, интересен човек. Па, е, после има разговор со него и така. Значи, сите што доаѓаат се презадоволни, прво од амбиентот, второ од организацијата, трето и многу битно, мислам, значено за нашава земја, од самиот, од самата земја. Така. Ајде малку да позборуваме за наградите, утре е доделувањето. Така. Значи, онака, заштитно знак, че е Крумидот, што е доста интересно и посебно на некој начин. Крумидов, еве да објаснам малце зашто го земавме како некој лајтмотив, е првенствено поради тоа што има многу аспекти во него и символики. Значи, нели е слоевит. Така, да. Плюс е детоксицирачки влијен организам. Да. А слоевитоста е многу битна и работа во документарниот филм. Поради тоа што може да се следи една линија, ама преку таа линија се отвараат и други работи. И поради тоа многу коиндицира со Крумидот како слоевито растение. Така. У наградиве исто не доминира како символ. Имаме награди 4. Една е главна награда, нормално. Една е за млади автори, значи тоа се првенци, да кажеме, у документаристика што им се први филмови. Имаме награда за детски филм, тоа што спомнавме прија скакај што жирито е детско. И имаме награда за морален пристап, као етички идеи, у однос на филмовите. Значи, као сите тие се покриени награди, мислам, врз основ на се донесуваат како одлуки на тричлени жирија, кои се исто така искусни у оваа сцена на документарен филм од разни страни од светов, луѓе кои исто креираат или работат у дистрибуција, или се у филмска критика и така натаму. Но пред се луѓе понака кои долго време се у тоа и што имаат јасна перцепција за тоа што се случува. И утре ни е доделување на тие награди, да. Така. И после тоа ќе биде прикажувањето на последниот после, филм, така? После, да, на Мама Европа, тоа што ете, што го спомнавме преска, значи. Според тебе, кој беше еве сега? Може би малку да не биде сега и пристрасно, меѓутоа, според тебе, кој се свиѓаше филм најмногу? Мислам дека има многу тешка работа на жириво. Стварно, ја не би се нашол во таа работа. Така? Прво, неам... сите ми се на некој начин убави, затоа што раскажуваат различни приказни за од различен аспект и има потресни приказни, тажни, радосни. Стварно има силна емоција, силен набој на емоции во главно во сите филмови, затоа што директно се дали со сведоци на некој настан, дали со нечиј начин на живот или некоја случка поврзани. И стварно мене ми било голем проблем да оценам кој е најдобар. Така? Да. Се надевам дека пак по релаксирано 4 награди се, па и барем 4 филма ќе видат. А може и нема да видат, некад се случува и еден филм да земе 2 да? Награди, така. Така. Добро. Сега, значи,
утре рековме 10 дена се прикажуваше, беше Македокс? Не, точно е 7, како му доаѓа, да, од сабота почна, така, сабота значи, беше отварање, да, значи, утре петот, завршува. Утре затварање, да. Так. И утре имаме и концерт како за крај на така, затварање, да. Така, околку сат ќе биде затварањето за сите кои што сака да присуствуваат нормално на затварањето на Македокс? У 8 почнува таа церемонија со награди. Добро. И доделување и така натаму, во 10 е овој... Филмот се прикажува, да, Мама така? Европа. Добро. После филмот е концерт на ха-ха-ха. Тука, мислам, се у рамки на Куршумлијан се случува. Так. Само уште за крај, бидејќи имаме уште само 5 минути до крајот на емисијата 24 за животот, во жирито за еве за документарните филмови, оние за возрасни, пошто нели за детските рековме дека се деца, кои се во жири, мислам, македонци се во жирито или Не, па тоа сега само што ти кажав претходно. Значи, така? Во главном се луѓе кои се уклучени долго време во ова, кои се или креатори на филмови, или филмски критичари, или работат во дистрибуција, или генерално се продуценти и така натаму. И се од различни земји. Имаме и од тука, нормално. Добра. Али повеќето се од дојдени од странство. И од други фестивали и така. Так. Има соработка овој фестивал со други фестивали странски? Има, да. Има. Имаме соработка редовна со... во Призрен што се одржува. Тоа е као регионално може најголем фестивал на документарен филм. Докуфест. Добре. Со него имаме онака баш редовна се работка. Исто од Белград, исто од Загреб, исто од Љубљана, но тие сите ги врзува и таа балканска мрежа што ја кажав на дистрибуција, еве да речеме, пак да спомнеме што кажа и гледач од претходно, развојната компонента, значи и дистрибуција на филмови исто така. И еве сега се прават обиди тоа да влезе у некоја балканска мрежа за малце за малку публика скапи проекти кои треба да се откупат па да се дистрибуираат, малце нема рамнотежа некоја так, у тој финансиски дел. И затоа се регионално се постави таа мрежа балканска за дистрибуција на филмови, така која има веќе десетина филмови што се за еве ги продаваме некои од тие филмови. Добре. На тие два штанда што ги имаме што се поврзани со фестивалот. И сега таа мрежа исто паралелно се развива, знаеш. Таа фигурира и у однос на дистрибуција према телевизија и кино прикажување и DVD копии за продажба и така. Така. Ние сме веќе пред самиот крај на емисијата 24 за животот. Киро, ти благодарам што гостуваше во оваа емисија. Благодарам на поканата. Се надевам дека ќе се одржува фестивалот уште многу години и дека ќе се дојде токму до она што е целта на фестивалот, нели да се создаде некоја продукција и да се направат квалитетни македонски документарни филмови, па и не само документарни. Така, малку да се осврнеме и нели повеќе на документарното меѓутоа. Воопшто да кажеме, ја не можам да кажам дека овој е клучниот фестивал, ама ние стварно се трудиме да придонесеме кон некои културни вредности, кон некој систем на перцепција. И драго ми е дека гледам развој у тоа, дека целите се исполнуваат и ќе трае, нормално дека ќе трае. Така, јас се посакувам, како што реков, што многу години да траат. Ние завршуваме тука со 24 за животот. Повторно се гледаме утре во истиот термин, а ние подоцна, со мене се гледате подоцна малку во очи во очи. До гледање.